Стопанствениците не се срекни со најавите на владата дека годинава ќе има ново зголемување на минималната плата, откако во октомври 2017 сегашната влада ја зголеми на 12.000 денари. Дел од нив велат дека се затечени и сметаат дека тоа за фирмите нема да биде финансиски издржливо. Од Организацијата на работодавачи велат дека секое поголемо зголемување на платите од она што е утврдено со сегашниот закон за минимална плата е проблематично и може да доведе до отпуштање на дел од вработените. Во Законот за минимална плата е регулиран начинот на зголемување на минималната плата. Една третина од порастот на БДП, една третина од порастот на инфлацијата и една третина од порастот на платите. Секое поголемо зголемување од ова е проблематично и ќе предизвика намалување на бројот на вработените, особено во трудоинтензивните сектори. Со зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари, речиси сите плати се најдоа во еден многу тесен дијапазон, што доведе до урамниловка, а евентуалното ново зголемување ќе предизвика отпуштање на работници. Синдикатот пак ја поздравува владината најава, но велат дека за граѓаните да имаат подобар и достоинствен животен стандард, во следните две години минималната плата треба да се зголеми до ниво од најмалку 60% од просечната во земјава, што би значело да надмине најмалку 14.400 денари. Ние сметаме дека, се уште, пошто не е кажан, се уште износот, сметаме дека треба да минималната плата се врзе барем најмалку со 60% од просечната плата во Република Македонија. Зошто? Затоа што сегашната минимална плата, која што е помалку од половина од просечната плата во Република Македонија, не е доволна за еден достоинствен живот на работниците во Република Македонија. Да не забораваме дека голем број на работници ја взимаат минималната плата, односно работат и по 12 сати за нешто повеќе од малку од минималната плата, но сепак тоа не е доволно. Сојузот на синдикатите смета и дека зголемувањето на минималната плата според одредени параметри треба да се вгради во законот и тоа да се одвива скалесто, а не порастот на минималната плата да зависи само од владина одлука. Премиерот Зоран Заев пак, кој вчера ја фрли ракавицата со најавата за зголемување на минималната плата, денеска повторно вели дека владата ја соопштила само намерата, а сумата се уште не е позната. Владата вели допрва ќе почне транспарентен процес на преговори со засегнатите страни.